Со какви проблеми се соочуваа паланчани благодарение на овие 500 крави кои што слободно се шетаат по цела територија на општината? Мислам, проблем со кој што општина Крива Паланка повеќе од 7-8 години реално се соочува. Практично и градот и граѓаните се заложници на едно несовесно, нехумано одгледување на повеќе од 500 грла на напуштен добичек. Буквално се распространети на територија на цела Крива Паланка и по централното градско подрачје, каде што имаме сериозно оштетување на општинскиот јавен имот и каде што како општина во изминативе неколку години се соочивме со постојана обнова на сето она кое што значеше хортикултурно урбано уредување. Според она што го имам како информација, како поплаки кои што пристигнуваат до мене, некои наши сограѓани имаат достигнато и штета некаде повеќе од 10.000 евра по едно семејство. Имавме и еден смртен случај на една постара особа, една бабичка која што беше буквално турната од една крава. Денеска до мене пристигнаа слики од еден наш сограѓанин кој што исто така крава го има нападнато, каде што има скршеница на раката. Јас лично имам уште во 2021 година поднесено кривична пријава до сите сопственици на овие крави. Основното јавно обвинителство е отфрлена како неоснована. Милион известувања како и до кабинетот на претседателот на владата, така и до сите министерства. До ден денеска не се постапува по истото. Значи, сите тие веќе со решението се сопствеништво на Република Македонија, Агенцијата за храна и ветеринарство до ден денеска не постапува.